ЈСП Скопје информира дека денеска завршил договорот помеѓу нив и фирмата Мастер Дилер за продажба на нивните услуги, па затоа во наредните неколку денови корисниците на нивните услуги нема да можат да купуваат и да ги надополнуваат електронските картички Скопска во продажните места кои не се во нивна сопственост. Како што појаснуваат, тоа ќе може да се направи исклучиво во продажните места на ЈСП Скопје, кои ја сочинуваат 32 билетарници. Од претпријатието наведуваат дека ЈСП Скопје навремено се подготви за решавање на оваа ситуација, потребната опрема и логистика се обезбедени и многу наскоро граѓаните ќе имаат можност повторно да ги купуваат услугите преку мрежата на секундарната дистрибуција. Од ЈСП се извинуваат за евентуалните нелагодности поради оваа ситуација, но истакнуваат дека пред целосна вредност на искористеност на договорот кој го имале склучено со фирмата Мастер Дилер, не биле во можност за активирање на подготвено решение со кое многу наскоро продажба на нивните услуги ќе биде повторно возможна преку мрежата на секундарната дистрибуција.